Од 1. јули 2013 година тримесечните ДДВ обврсници имаат законска обврска. Пријавите и деночните биланси, пропишани со Законот за данок на добивка, да ги поднесуваат управата за јавни приходи по електронски пат, преку системот Е-даноци. Со цел навремено прилагодување на новините во даночното и финансиското работење, од УЈП организираат обуки за Е-даноци кои управата за јавни приходи ги организира во градовите низ Македонија. На еднодневното советување сите заинтересирани правни лица, самостојни вршители на дејности и сметководствени бироа имаат можност да се стекнат со знаења и практични примери за начинот на регистрација на системот Е-даноци, електронско поднесување на даночни пријави и други формулари до управата за јавни приходи, како и увид во даночни картици, преглед на извештаи и слично. Обуките ќе се одржат во периодот од 3. до 24. април 2013 година. Во Тетово обуката е закажана за 10. април во просториите на даночниот инспекторат, а во Гостивар на 24. април во салата на локалната самоуправа. Организатор на обуките е Даночната академија. Заинтересираните треба да се пријават најдоцна два дена пред најавениот термин за обука, без финансиски надомест и да имаат основни познавања од интернет комуникација. На еднодневната обука ќе бидат презентирани практични примери и дел од регулативата за користење на е-услугите на управата за јавни приходи.